Добар ден, почитувани гледачи. Денеска сме тука со претседателот на Синдикатот на правосудство при Синдикатот за администрација и државна управа на Македонија, Драги Јосевски. Господине Драги, која беше темата на денешниот состанок со министерот за информатичко општество и администрација, Дамјан Манчевски? Значи, денеска бевме на една изуzetно квалитетна состанок, уствари средба синдикална, која бе во тимот на нашиот синдикат, во кој поред мене беа уште двојца членови, уствари претседателот на Синдикатот администрација државна управа, господин Благо Ралповски, и еден од претседателството, еден наш член, Спасе од АВРМ. На тој состанок мојата улога беше да јас го информирам господинот Дамјан Манчевски, министерот за информатичко општество и администрација, околу колективниот договор и до кај се стигнало со тие одредби од колективниот договор, кој ние до сега таа верзија не ја имавме, меѓутоа по него, на него, уствари, наше инсистирање на негово одобрување, тој рече дека таква една драфт верзија ќе ни ја даде, да можеме ние да дадеме некои наши мислења и некои наши предлози како да го решиме проблемот со колективните договори кои во правосудството не е потпишан повеќе од 30 години. Тука се зборуваше углавном за некој веќе покушај од страна на синдикатот на УПОС кој работи на таа верзија за колективниот договор, меѓутоа САДУ као изуzetно и ние као синдикална организација на правосудство сме доста одговорни тука. Знаеме дека не можеме да постигнеме најголеми или свеобухватни или сите могучи барања кои ги имаме, меѓутоа се договориме со господинот министер да етапно се решаваат проблемите. Во првиот квартал се решаваат проблемите околу, на пример, К15, кој е горече прашање, кој го немаме до денеска функционално кај нас, иако тоа постои више во одредени текстови на колективниот договор, и решавањето околу дневниците за патување во иностранство. Во етапно решавање, а после другите проблеми кои се однесуваат на, не знам, јубиларните награди, тоа да ги отвориме, да ги претвориме и да ги решаваме етапно и тие проблеми да ги решаваме во корист заеднички интерес на работените во судовите во Македонија.